Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Многу сакам кога за крајот на неделата имаме нов почеток, мислејќи на кадарот. Браво, Кире. Добро вечер. Со мене Сергеј Варошлија во за оваа недела последното издание на Студио 1 на темата мода. Пред да продолжам со стандардниот дел, сакам повторно да ве подсетам и да ви потенцирам дека маиците со вашите омилени хаштагови, што ги користам како зборови, што ви се интересни или ви се смешни или ви се забавни, ќе ги најдете денеска и за викенд во Сити Мол на штанд. Значи, заклучно со овој викенд потенцирам, го зборував тоа и вчера, и завчера, зборувам и денеска. Ке ги нема маиците. Заклучно со овој викенд, денеска, утре, евентуално задутре, заради тоа што маици повеќе ке нема. Одете во Сити Мол, одберете си ја маицата со вашиот омилен хаштаг, дали ќе биде тоа урбано, дали ќе биде тоа непознато потекло, дали ќе биде тоа шуш боја, дали ќе биде џигер боја, дали ќе биде петардирано, што и да биде, што и да посакате. Одете во Сити Мол, ќе ги најдете таму вашите омилени маици. И уште нешто што ќе ве замолам, сите што ги имате набавено веќе маиците со разните хаштагови, направете една модна комбинација во истите тие маици, тагнете ме мене на Инстаграм. Тагнете ме со причина да обрнам внимание на вашата фотографија, да обрнам внимание на вашиот стајлинг и евентуално тука да ве представам и покажам во програма, ако сакате да видиме како сте ги искомбинирале тие маици на некаков си ваш начин или како вие ги доживувате или како вие ги ставате во еден моден концепт, дали во уметнички концепт. Каков и да е, би сакал да го видам, заради тоа што покри тоа што ме тагнувате на разноразни глупости на Инстаграм и ми праќате чудни прашања на кои што немам време, нити треба да ви одговарам, тагнете ме овој пат со причина, повторно ќе кажам, со маиците, со вашиот омилен хаштаг, направете една добра комбинација, искомбинирајте ги, сликате се на добра локација, тагнете ме, јас ќе ја видам вашата фотографија, за да можам истиот тој стайлинг да го проследам во изданијата што доаѓаат тек од понеделник. Повторно кажувам, тие што се за маиците, сега одма хоп у Сити Мол. А, да, и хоп-хоп, да не забораеме на хоп. Ете така, во Сити Мол, штандот е тамо денес, утре и евентуално недела и готово. Крај и немојте повеќе да ме прашувате дали има и каде ќе има маици. Толку. Недела, енде. Е, сега. Ајде, јас денеска да и се јавам на Мерлен. Ај, мила на мене ја тргат. И мене вака ме тргате у Сити Мол, само што јас немам фустан и немам дијаманти, зашто не треба да имам, не може се што ќе видите да сакате да го ставите и на вас. Ова петочно издание сакав да го искористам на малку по-различен начин. Што значи тоа по-различен? Да видиме. Сакав да ги истретирам и искоментирам девојките што се нели број плюс или што се малку покрупни, така кажано. Често во оваа емисија се наоѓаат девојки кои се атрактивни и се згодни. Не значи дека ако имате
повеќе килограми, дека не треба да сте модно дотирани или дека не треба да сте модно освестени. Меѓутоа, ако имате повеќе килограми, треба да знаете што и како ви одговара. Што најдобро ќе го износите, за да не бидете модна катастрофа, за да не бидете настегани, за да не изгледате ужасно. Истото важи и за тие што имаат и помалку килажа. Луѓе со малку плюс кила и луѓе со малку минус килажа имаат реално проблем за облекување. Е така, во оваа емисија морам да потенцирам оваа девојка, колку она добро го износела тој костим за капење. Јас тука, иако има повеќе килограми, изгледа пресладко, изгледа преубаво, изгледа и префинато, изгледа и женствено, изгледа добро на секој може начин, заради тоа што кројот на костимот за капење, нејзината коса, нејзината шминка, е во сооднос со нејзиното тело. И затоа е апсолутен моден погодок што се однесува до костими за капење. Браво! Ало! Па да, Ким К е една што беше така малку по волуменозна и се бендиса. Имаме уште една девојка тука што е, да речеме, со малку повеќе килограми, али која што е преубава. Она е поубава од сите вие што сакате манекенка да будем и старлета да будем и да се настегате. Зошто? Заради тоа што едноставноста во овој случај, преубавата коса, убавата шминка, добро стилизиран мантил капут, добра композиција на фотографија и на смевката ја краси нејзе. Зарем не можело ова девојче да земе и да се настега у нешто, да се напика, што се смеждам ја? Дојди вама, да видиш девојче. Зарем не можело ова девојка да се настега у нешто, да стави некои джераси кармини, некои чудни коси, да облече некои парфуци, да се стилизира кој вие тоа што го правите, да стави сртки денки, пајарци, да си направи хоп, ама она тоа не го направила заради тоа што не треба да го направи. И не би била никога с манекенка. И не би Мондро. Со се возбудив, драги гледачи од Мерли Монро, што била манекенка, ги откорнам сам микрофоните и моравме да направиме една кратка пауза. Чека да видам пак предпоследната слика, те молам. Ете така, значи веќе го кажав моето мислење за оваа девојка. И кој се појави? Се појави Мерли Монро, кај си? Која си била манекенка да те видам? Аха, еве си. Полека, чак-чак. Во позиче, аха, поп, се стрметна и си застана во хоп поза. Не знам дали знаете дека своевремено Мерли Монро важела за некоја што не е по стандардите на убавината. Значи, важела за малку дека има број плюс. Меѓутоа, од денешна дистанца изгледа апсолутно совршено. Next. Погледнете ова девојка како добро го искомбинирала целиот тој капут. Целата таа зимска комбинација, чизмичките, хулахопките, карираниот капут повторно, колку е убава косата, колку е едноставен мейкапот, колку е таа фотографија ведра и срекна. Зошто на ова девојче не и текне да си се настега у едни хеланки, ама така, пократки, па да си стави едно кратко јакниче до тука, така уште поише да надуе, ама фигурата, ако може да си ја пресече со уште почудни чизми у најчудна боја, и така да, и тука да стави некој ќуфте, да стави некоја шминка со чпатула, да залепи трепки, тртки, бемки, пајаци, пошто нели поклони трга, новогодишни поклони, чуда, глупости. Не, не и текнало заради тоа што е аут, без разлика колку килажа имате да се настегате, не е ин, молим! A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. Да! Она носи дијаманти во кутијата, ма вие не знаете. Ете така. Next. Но, бомбона. Повторно, нема врска нејзината килажа во овој случај, има врска како тоа она го искомбинирала. И јас тоа што го зборувам со денови. Дека кога имате тесно парче на гардероба, на вас, кога имате тесни фармерки, не можете горе да имате исто нешто тесно. Заради тоа што тогаш ќе сте настегани. Не е добро, не е естетски, ниту визуелно, ниту модно, ниту било како кога сте настегани. Погледнете повторно, ќе ви дадам пример за девојка со број плюс.
сака да изгледа модерно, има право, нека се стои на линија, има право да го прави истото, меѓутоа го направила на многу добар начин. Носи модерни фармерки, модерен джинс, искинат. Да, има гол стомак, има гол рама, меѓутоа изгледа сензуално, изгледа женствено, изгледа фино, изгледа многу, многу урбан, изгледа многу кул, има преубава коса и преубава шминка. Ало! И се бендиса. Ајде, next. Видете ги двете. Повторно, ви ја акцентирам темата на сите што сте малку покрупни или носите број плюс. Кога имате добра коса, како што е случајот со девојката од оваа страна. Добра мајца, добри фармерки. Кога немате премногу шминка на вас, кога не изгледа дека сте на пика ниво алиштата, него кога тоа некако лежи на вашата, на вашата фигура, апсолутно можете да бидете моден погодок и да бидете урбани и да бидете кул и да изгледате баш како овие две девојки што се моден погодок. Така да внимавајте што правите со изборот, нека стои на линија, со изборот на гардероба и како ја практикувате тоа да стои на вашето тело и внимавајте што правите и со косата и со шминката. Молим! Бакнежи им праки. Next. Супер, пак ја кажам, модна комбинација. Да, девојката е полна. И да, има мини сукња. Ама не изгледа дека е настегана у минич! Заради тоа што одбрала соодветен број, соодветна должина и го искомбинирала тоа да лежи на неизиното тело, а не да личи како да го украла сукничето од осмо оделение кога била мала или како да го позајмила од некоја другарка што е друг број. Одличен джемпер, одлична коса, одлична шменка. Кој е? Well, well. Ух, чим Анджелина е вика well, well, па та Анджелина што има едва 20 кила, чим рече на ова well, well, значи дека е добро. Ух, ајде, следно. Дали го гледате концептот на фотографијата? Повторно имаме девојка што има килограми плюс во бел минимален изглед. Погледнете го здолништето. Погледнете го джемперот, погледнете ги чевлите или патиките што и да се доле. И да, застаната е на пат, ама не изгледа како да доаѓа или како да оди во недојдија. Не изгледа како да е фрлена падната од космос, него изгледа дека има целото тоа белило некој си добар концепт. Заради тоа што е одлично стилизирана, соодветно на нејзината фигура, деталот кај црвените обувки е одличен, одлична коса, одлична фотографија, многу фешен, многу модна. Браво! Ме побудале денеска, ало! Дефинитивно не можеме да сме рамнодушни или не можеме да им дадеме почет и респект на тие што имаат килограми плюс, затоа што така треба да биде. И секој кога сака да е добро стилизиран, нека ја запознае формата на собственото тело, нека прочепка по интернет, нека види и не гледајте што прават тие што има работа да се настегаат у алишта. Затоа ви кажам, тие ќе земат за тоа пари, а вие ќе продавате само еден невкус и еден кич. Што имаме следно? Па ќе ми пукали душата? Дали ќе ми пука денеска душата, драги гледачи? Вум, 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 вум. Еве, повторно, тука сега имаме нешто што е скроз нефункционално како модна комбинација. Единствената функција на се ова е колку да се облечам. Колку да се облечам. Али зошто колку да се облечеш, при тоа треба да се сликаш. Чевлите и тие хеланки, окей. Али зошто? Мораш да ги скомбинираш со такво, уф, ми иде вака да ти го фатам тоа блузиче, да ти го откорнам. Со такво блузиче, со некој си елемент чиња до него. Колку добро ќе беше девојчето, само еден детал да имаш. Само едно сако да имаш од озгора наметнато. Еден детал некогаш прави огромна, огромна разлика. А што е со гобленов позади? Повторно врзано со локацијата и со концептот. Демек везев гоблен, па си се сликав пред гобленот. Не, не може така гоблени коњи на појло или што е тоа таму некој планини, некој ветерници, некој чудеса. Ни... Ало? Но
не и се свиѓа тоа на Тейлор Свифт. Не и се свиѓа тоа на Тейлор Свифт. Не е јасно на Тейлор Свифт што е гоблен. У 21 век, а не. Ау. Blair Witch Project. Избегана. Избегана е, драги гледачи. Она е побегуља. Она се настегала у мини халјенче, тука има нешто чипкано, се нашминкала со джигера с кармин, по сандалчиња избегана е на некој камење чудни, драги гледачи, и она е така избегана, жива голама, за тоа се станала да се слика, да се испозира, да биде манекенка, да будем... Да виже, каде тргна вака? Каде тргна вака по сокаци? Каде тргна вака по сокаци? Каде? Зошто? Зошто вака сте настегани и повторно сликана од горни ракурс? Не, зошто не од горни ракурс? Заради тоа што главите ви изгледаат толка и, а ноджињата ви, телото ви е помало, а ноджињата ви се тоткави. Значи, ова не е природна градба и ова вака никој не ве гледа. Ако имате джин пријател или джин фотограф, па тој вака ако ме слика од озгора, тогаш може да поставите вакма фотографија. Ја да се качам на кранов сега тука што се вее и да земам да сликам од озгора, тогаш ќе изгледате вака. Немојте да си го правите ова заради тоа што немате потреба главата да ви изгледа како Марсовец. Кој звони и чека за ова? Ало? И пухне душата на кралицата, драги гледачи. Не, и пукна душата на кралицата, драги гледачи, не се преврта. Потребата да изгледате естрадно, морате да ја тргнете од вашата глава. Не е секој роден да биде манекенка, не е секој роден да биде пејачка и да сите ги идолизираме тие луѓе. Ама не сме сите родени за таков изглед. Не. Кралица купатила. Ама нешто е као... нешто е као кул сум. Чека вака се подпреме со рачињава. Каја? Каде е? Чека. Хоп. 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 Е. А. Оп. Ке се подпреме вака со низ. Као нешто сум... Ја отидов да вршам физиолошка потреба. Така улетав у тоалет, ама сум малце нешто као... Нешто сум као бесна, чудно сум стилизирана, малце така како да работам у некоја амбуланта. Имам некоја шушбојана мајца да пукне. Шушбојана мајца, црна коса сум латнала од овдека, али битно сум се сликнала у веце, као баш ми е гајле. И окей, ако ти е гајле, ако си ти окей со овој изглед, ако си ти окей со таа квака врата, ако си ти окей со тоа лавабо што личи на биде као за подзамивање, ако сте вие, ако ви се во ред, вашите фотографии, кај што сакате да се сликате по јавни туалети, јас немам ништо проблем со вас. Велелепно, немам што да кажам. Прекрасно. Преубо, преубо. Молим. Оваја не е ниво јавно веце. Ова кралица го патила до када? Она е у када? У када со се ташна? Девојко, дали се спремаш за бањање? Дали излезе ти од бањање и се настега? Девојче, ти си настегана во нешто што се викаше мидер. Знаеш ли што е мидер? Мидер е тоа ти што го носиш од оздола, што порано го облакале жените пред да облечат фустан, се викаше нешто што се вика мидер, за да се настегаш, па тука имаш чипче, ама мидер е долна облека. И при тоа, не судам ако сакате да шетате по долна облека, вие надвор шетате и голи, али изгледате добро и не бидете сликани у када и настегани у мидер со бела јакна, подкусено, се мора да е кратко и се... подкусено, ташничето ужасно, шклапнато на кадата. Зошто? Фала Богу, се гледа дека косата ти е чиста, тоа ќе те оправда, затоа што си се сликала во купатило пред када, ќе ми пукне душата. Не! Молим! The truth is, there is something terribly wrong with this country. I'll tell you what you're gonna do. You're gonna march yourself upstairs to your room and you will stay there until I tell you to come out. Размисли зошто си го направил ова. Размисли.
Ти зошто си го направила, односно да си размислувала, немала да го да направиш оваа велелепност, оваа убавина, оваа перфектна модна комбинација, да си размислувала, немала ти да направиш една ваква совршена модна комбинација и ваква една совршена фотографија, или затоа подхитно да размислиш што е грешката и никогаш да не го правиш ова повеќе. Еве ги предаторки. Еве ги урочени. Они се, драги гледачи, урочени. Они сакаат да одат во дзид. Они сакаат глава на дзид. Они сакаат да стојат, драги гледачи, вака како урочени и да гледаат у дзид. Ама едното ноѓе мора да е настегано хоп, со другото раче не знам, ќе се корнеме за коса, мораме да се корнеме за коса, мораме се корнеме за коса, мораме да имаме притоа некоја крајно досадна модна комбинација, бел џинс настегани, некое си црвено топче, урочени у дзид, корнење за коса. Која е бе функцијата на оваа фотографија? Замислете, јас цела емисија вака да стојам тука како урочен, да се корнам за коса и да ви зборам, па да што ќе личи тоа? На ништо нема да личи, не ми е јасна поентата на овие фотографии. Молим! И на Анджелина не е јасно исто така, па нормално дека ќе ве гледа така, затоа што изгледаш како урочена. Не, кога да нешто не е во ред со тебе, кога восош на фигура од мадам Тисо. Не си ни фигура некој за да си... Цок. Ле. Еве го моментот да бидам пејачка. Веројатно не сте ни свесни дека сакате да изгледате како пејачки. Не е ова модерно. Овие фустанчиња. Онаа Светлана Ражњатович, што нема вкус. Што е модна катастрофа што се однесува до пеење, ваквите фустани она ги фрли. Од ѓубрето ли на Светлана Ражњатович се настегуете у овие фустани и застанувате така и се кој е какво е ова парче? Ова парче само за бришење прашина. Не е за носење. Не. Молим. Мадонна ја фркна глава. Мадонна фркна глава. Не е добро. Next. Не, нема. То да се љуби естрада. То да се љуби да се биде естрадно. То да сакам да се биде певаљка. То да се стави раче на струкче. То да се стави нешто црвено, прерамка, деколте, бисер, хоп минич, дупка овде раме, чипки по ракави, коса пржлосана, коса виткана, тапирана, корнета, укебана, учуфтана со лакови за кози удрвена. Црвен кармин, менгјушки, па малку фалеше па апликација од некој ружи, што не се црвено као ова, него изгледа као некоја чудна пемпероза боја, црвени ружи, па I love you напишала, па каква ви ова естетика календарска, што ме подсеќа на 80-ти години? Не! Молим! Бет Девис доаѓа од 40-ти години. Ништо не е јасно, се удара у врата, драги гледачи, се удара у врата, зошто го правите ова? Не е јасно. Не. Ама на кого ме подсеќа? На кого ме подсеќа? Па знаете, сами веќе може да предпоставите, она е иста лепа, Брено! Еве ја! Еве ја! Таква е! Таква е! Хеј! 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 Бум, филе, бум! И не за бум! Рум, дум, дум! Не бум! Бум, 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 бум! Парадум е просто жуди! Да, изуди! Да ме пипнеш, да ме стипнеш! Филе, филе! Задрляю мој! Страшно! Зошто сакаш да изгледаш ко... Изгледаше порано? Зошто сакаш да изгледаш ко лепа Брена што изгледаше пред 20 години. Не знам како размислувате и зошто така размислувате дека треба да изгледате како некој што изгледале пред 20 години. И зошто толку имате потреба да бидете естрадни, да бидете сите пејачки? Па дај да ве товариме во камионот на урежија, што е, мада нема да треба еден, ке треба 101 и да ве однесеме на некој си фестивал за надпревар за манекенки, пејачки, мисици, квази, старлети и што и да е. Ух!
Еве го другото нешто што ми е мене исто нејасно. Потребата да се сликаме вака. Што покажуваш, девојко? Себе промоција. Еве го, почнавме од девојките што се со килограми плюс, како добро изгледаат и како тоа го прават добро. Еве имаме пример со килограми плюс, како не треба да го правите. Ама овде кај да немате плюс, овде и да имате минус килограми. Овде и да ја имате идеалната килажа, тука не е битна килажата. Тука е битен невкусот и тука е битен моментот што сакаш ти да покажеш. Зошто сакаш ова да го покажеш? На кого му се свија ова? На која публика ти и праќаш порака и каква порака праќаш? Си размислила? Не. На социјален медиум? Јок. Молим. Бритни се насекира. Бритни се насекира, не е јасно, не е работа да прави хопи да се слика така, па она не го прави тоа заради тоа би ти почна да плаче. Не, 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 не. Која ви е поентата? Јас никогаш нема да ви ја разберам, веројатно вие самите не сте разбирали, не ја разбирате заради тоа што одите по некоја си теорија. Видела жабата се кова конјот и дигнала нога! Не! Две сестри, две судбини. Така се вика сликата. Како да ви објаснам што тука не е ворето? Дека овој стајлинг веќе не проаѓа. Без разлика на годините, без разлика на вашата возраст. Прво, шо ви е со, шо е со едниве чевли? Ова госпоѓа тука у црно. Шо е со чевлите? Што е со должината на фустанот? Мене не ми е јасно. Таа е таа должина која што треба да ја избегнувате. И премногу е затворена таа коса, коса петардирана, чипки на ракави, чипче тука. Бе, зашто мора да имате 350 детали? Шминка на очи, црвен кармин, се. Значи, кога излегувате или кога одите по слави, по приредби, по родендени, по шо и дојдете, зашто мора, мислите дека мора да ставите се. И чипка, и накит, и тртка, и бемка, и пајак, и локни, и црвен кармин, и штикли, и бисер, сјај хула хопки. Не треба да го направите тоа. Не! А шо е со девојчево бело? Што е со девојчево бело? Доле има плави кондурчиња да ме да разбие. Шо ке разбиеш со тие кондурчиња? Па ке ти кажам, тие кондурчиња имаш прозор да разбиеш. Ништо друго не можеш да разбиеш. Косата ти е добра и белото фустанче немаше да изгледа толку лошо, доколку беше малку подолго и да ги не ги носеше тие хула хопки со бисер сјај. Не! Заради тоа што не е соодветно на твојата фигура. Не! Ало! Да се изгорат бисер сјај хула хопки за секогаш да не се произведуваат Анджелина Джоли. Не може да ги поднесе! Джишна отиде у космосот. Ао, драги гледачи, како не ви е јасно каде ги правите грешките? Како не ви е јасно каде правите кардинални грешки? И заради тоа, сакам некогаш, имам потреба, не да ви се оправдам, него имам потреба да ви објаснам во што е грешката за евентуално, евентуално, еден убав ден да ме разберете што сум сакал да ви кажам. Ете, така. Да си го наместам микрофон. Која па сега ман? Ало? Аааа, чак-чак, петок е, хопала. Шо ќе правиме, Мадоно, у петок на вечер? Вака ќе ми се врткаш ти цело време, ќе ми преш фирс. О, нашикам се и правим хаос. Од вчера е оваа запната да се нашика и да прави хаос, така да ја одам со Мадоно. Не, нема да правам ја хаос, јас сум еден примерен дечко. Аз јас ќе ви се одјавам за денеска, ќе ви посакам да имате убав викенд. Одете во Сити Мол, тамо ви се маиците со вашите омилени хаштагови. И се гледаме во понеделник, а останете на нашата програма со мојата колешка Јана Јосифовска и неизната една минута.
strike a pose.